Во Карбинско Калузлија школската година започна без вода за учениците. Веќе шести ден учениците од ова подрачно училиште учат во вонредни услови, а единствената вода за нив е онаа која ќе си ја донесат од дома, реагираат родители. Од Штип ги носам вода до дома, со шишиња ги праќам на школа. По ВЦ-то, слушнав дека ни по ВЦ-то децата не одиле. И кажав, шо ми е, доколку не ви се оде, немој подолу да одете, затоа што подолу некои змии има, доаѓајте дома, од дома ќе се вратите за школа. Ваквата состојба ја доведува во прашање безбедноста на учениците, па родителите се категорични дека доколку проблемот не се реши подитно, децата веќе нема да одат на училиште. Доколку вака ќе биде без вода, ја и децата не рачунам да ги пуштам на школа. Ја ги пуштам ни да учат нешто, а не ги пуштам тука без вода, децата да се мачат. Без вода што биде, се водата чисте. Не зимат мерки, така. ТВ Стар денес беше во училиштето во Калузлија, но снимки од условите во кои учат учениците не успеавме да направиме. Денес по интервенција на наставниците и директорката не ни беше дозволено да направиме снимки од внатрешноста на училиштето. Училиштето во Калузлија функционира како подрачно училиште на Страшо Пинџур од Карбинци. Директорката денес во телефонски разговор не негираше дека вода во училиштето нема, но според неа тоа е проблем во надлежност на општината. Оттаму пак на нашето прашање зошто нема вода во училиштето, излегоа со следниов одговор. Во текот на денешниот ден јавното претпријатие Плачковица имаше интервенции на водоводната мрежа во село Калузлија и од тие причини неколку часа целото село, вклучувајќи го училиштето, останаа без вода. Меѓутоа, во текот на денешниот ден ќе се нормализира водоснабдувањето и ќе биде се во ред. Инаку, во подрачното училиште во Калузлија се изведува настава во комбинирана паралелка од прво до шесто оделение и истата ја посетуваат осум дечиња.